Лека ноќ е секојдневна желба за милиони луѓе низ целиот свет кои страдаат од проблеми со спиењето. За жал, проблемот со спиењето е потценета појава и како резултат на тоа не се обрнува потребното внимание на вознемирувачкиот факт дека недостатокот на добар сон води до сериозни здравствени компликации. Квалитетот на спиењето е од витално значење за психичкото и физичкото здравје, но во денешно време проблемите со спиењето се претвораат во светска епидемија и влијаат врз здравјето и квалитетот на животот на 45% од населението на земјата. Иако повеќето луѓе се обидуваат да си пружат услови за добар и квалитетен сон, последните податоци покажуваат дека дури една третина од возрасните лица страдаат од инсомнија и 80 други нарушувања на спиењето. Бројни медицински истражувања докажуваат дека недостатокот на добар сон е причина за висок крвен притисок, дебелеење, дијабетес, белодробни болести и слично. Со овие аргументи, Светската асоцијација за медицина на спиењето прогласи Меѓународен ден на спиење уште во 2007 година. Истиот се одбележува во петок после две полни седмици во март.